Значи, ова се дела на студентите од првата и четврта година, која специјална акција ставаме на студентите кои се од четврта година на нивното образование, кои ги представили нивните дела. И сега, сега да дам малку збор на професорите кои ја водат класата по сликарство и тие најдобро знаат да го обиштат образовниот процес на студентите и со што се тие се соочуваат. И при тоа да ви даваме значење на изложбата да прогласиме за отворена. Повелете, професори, почнувајте да обяснувате за работата. Ну, здравствуйте, дорогие друзья, гости, коллеги. Поздрав до сите вас, колеги и пријатели кои што се тука, ние денес ја отвараме годишната изложба. Сите сакам срдечно и многу да ве поздравам. Завршната изложба, како што кажа и деканката, е резултат на оно што е сработено за овие 4 години. Во ателиево моментално се изложени селектирани најдобри дела од студентите во текот на овие 4 години. И сметам дека ова е прва изложба на која што се представуваме со толкав квантитет на дела и на која што учествуваат сите студенти. Ова претходно и други изложби на кои што учествуваат дел од студенти со помали селекции на дела, меѓутоа ова е прв пат да е ова во ваков број. И сега имаме таа прилика да го видиме творештвото на нашите млади и уметници и нивото на квалитет кој што тие го имаат. Како професор кој што 4 години работи овде, можам да кажам дека може да се види во овие дела голем прогрес. Особено кога станува збор за студентите од четврта година, кога би можеле да ги споредиме нивните први дела, кога биле прва година до сега, прогресот е огромен, разликата е голема. Оваа година веќе вадиме првата класа на студенти кои ќе завршат класично сликарство при Угада под менторство на руските професори и со оваа изложба на некој начин комплетираме 4 години работа. Се надеваме дека плодовите се солидни, ако гледаме тој процес на школство, класично сликарство, изучување на сите правила и закони во елементи, принципи во ликовната уметност. И се надеваме на поголема заинтересиност од студенти, колеги, кои што ќе бидат заинтересирани во домен на изучување на воопшто уметноста, затоа што ние, иако сме класична програма, ние офаќаме повеќе правци, како, например, од типот на импресионизам, кубизам, сето тоа во канализирано преку кои се принципите, елементите на изразување до тие точки. Добар ден. Прво сакам да го најавам отворањето на изложбата на студентите од Ликовната академија. Ова е завршна годишна изложба пред се на студентите од четврта година, заради тоа што завршуваат еден 4-годишен образовен циклус. При тоа се представени дела и од сите студенти од изминатите години, значи од прва, втора и трета година. Значи по предметите цртање, сликање, сликарска технологија. Ова е едно годишно представување каде што ги представуваат делата и работите кои ги сработиле под менторство на различни професори кои ми предаваат во изминатите, им предавале во изминатите 4 години. Покрај оваа изложба која е од оваа година ни стани традиционална и ќе има секоја година. Студентите за 2 дена изложуваат на Апартисима, значи изложување, изложуваат често и по галериите низ Македонија. Покрај што се представуваат групно, се представуваат индивидуално. Значи тоа е едно нивно представување пред јавност. Но ги поканувам и сите средношколци од Штип и од околината да присуствуваат и да ја погледнат изложбата која ќе трае една недела во ателието на Ликовната академија. И да им најавам дека од оваа академска година, од наредната, значи од септември, имаме уште една студиска програма по вајарство, каде што и таа е активна од септември месец, покрај студиската програма по класично сликарство. Традиционално на сите ликовни академии, како секаде, така и кај нас, значи мора да има приемен испит и приемните испити да се одвиваат во 3 дена во август месец. Обезбедени се професори, имаме на дополнето е и е покриена целата студиска програма по вајарство.